Мене само едно прашање ми се појави. Ајде. Како да постои момент кога преминуваме од животинскиот свет во човекот, еве и мајмуниве као најблиско нешто, кога постои момент у кој што екстрата вредност која некако има форма во морал, почнува да ја прави онаа разлика да, океј, веќе нешто ни кажува дека насилство не е океј и сега ќе воспоставуваме статус на други начини. Па мислам дека како не било тоа да е како една од главните особини што не разликува од животни. Па, да. Манипулација на Значи, средина и тоа. Introduction, значи вовед во која и да е момент од историјата, воведот на таа сфера, што духовна би рекле е, воведот на објективната моралност, за која што не можеме да кажеме дека е неточна. Значи, у сршта на сите нас, ова што го збориме е вистина, затоа што сите знаеме кога насилството, кога знаеме дека насилство е лоша работа. Не е во ред, да. Не е во ред. Ти можеш да extrapolate од тоа дека, ете сега, ама тоа не чини и еволутивно, нема да чини, ќе влијае лошо на групата и затоа еволуцијата така има. Се тоа супер, ама тоа е byproduct. Да, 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 да. Да, те сваќам. Механизмот, воведот Кај се на скршил чејнот? Воведот на, океј, сега наеднаш ние осеќаме нова вистина во врска со насилството, ама потрагата по статус мора да продолжи. И си бараме. И сега само и сега добива нов начин. И тоа е, не дека имам одговор, ама поише како observation ми е, као Да, бе, distinct момент, знаеш како ми е? Кој што сака нека каже, од сите сфери на науката, за ова неаме одговор. Неаме онако финален Знаеш зашто? научен одговор. Ти Затоа можеш да што си даваш еволутивно објаснување, ама, Да е точен, ама нема. зошто тоа? Pinpoint. Да. Зашо мислам поише еволутивно дека е. Дека не е преку ноќ. Да, ами ти Се морфа, се прави. Океј, океј, како ти и за се, нели? објасни го еволутивно. Ама пак Не можам да го објаснам, што не знам, претпоставувам. Не бе, ќе го механизмот ќе го објасниш. Бе, колективот приметил дека веќе не е од корист за колективот ако единствен статус Знаеш ли, ни е колење и насилство. Знаеш ли кога се случува? Имаме неред, губиме репродуктивни можности и тако даље. Кога луѓето се во племиња и овој Данбар што ги истражува. Кога се, нели, до 150. И за да функционираат, морало да има хиерархија. Добро. И од тука почнува целата работа на дај да не се колјеме едни со други, дај да бидеме корисни едни за други. Ќе се колеме со другото племе од другото село. И тука се оние, нели, што вика Џо Роган, tribal сме, луѓето сме tribal. Оваа политичка партија, Да. оној спортски Така, тим, бе, оној спортски така, тим. Да. И уствари Е, ама, се ствара племе. Ама не седнало племето и да рачуна. Да, прав си. Не седнало племето, еј, абе, не ни се исплати више вака, не, потекнува од чувство. Да. Потекнува од Тимски играчи, улоги. Некаков нагон. Да, да, Некаков нагон на неубаво чувство. Точно. Макар и црно-бело да го сведеш, колјам Не убаво. Не е убаво. Не колјам, помагам, убаво. Колјам животни, јаде цело племе. И сега, byproduct на тоа, и види што убаво за племето ни се погоди, задњава генерација. Не, byproduct, не седнале они стратегии да решаваат. Не, ти може ли да сака? Моментот на, и ја тоа го викам, introduction на моралот, Да, за тоа нема одговор. Да. А не можеш да кажеш дека го нема. Значи, Да, вистина е очигледно е дека дека го има, постои, да. вистина е дека постои и логички е вистина дека не постоел, а сега постои. Што значи у некој момент се појавил. Чиста логика, два и два. Така, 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 апсолутно. Ама објасни го научно, нема одговор, нема. Никој, ама како, зашто, Како ќе имаш, нема, нема, не се знае. Да. Многу ми е кул тоа. Да. Баш она треба да сега да вратиш Многу ми е. целата касета на планетата назад и Многу да ми е има он кул. момент кај И ти сега колку и да сметаш дека Genesis chapter 1, прва Библија, прва страна, е приказна за мали деца, за ајде да си го објасниме ова многу едноставно и символично и метафорички или не знам како сакаш прифати го. Сижето, поентата на таа приказна го одговара тоа прашање. Да, да, да. Кај сакаш ти постави го во исто, ама 6000 години биле, ама 4 милиарди години биле, Не е тоа важно. Моментот што ја го зборам, Особините кај се промениле. Некој го воведува га. Да, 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 да. Е, сега ти си маж. И сега ја ќе ти кажам што е добро и лошо. Да. Тенк. Сваќаш? Ама па гледаш до ден денес и стои тоа еволуционото, уште насилство, Стои, уште стои. Ма тоа е затоа што тоа е Да бе, јако да. Тоа е алатката. Така, така, така. Да бе, стварно.